Испитување на пулсот на екоактивистите и граѓаните или некаква законска процедура стои зад повремените градежни активности на локацијата каде треба да се изгради мини хидроцентралата на Мала река, зад која стои инвеститорот Дис Енергија од Скопје. Прашањето се наметнува само по себе, откако во изминатите денови градежна механизација повторно почна да ечи во клисурата на оваа притока на езерото Грабче. Во меѓувреме, Државниот инспекторат за животна средина направи вонареден инспекциски надзор на локацијата, но откако градежниците се повлекува од самата локација. При тоа е констатирано дека е пробиен пат покрај рекичката во должина од 100 метри. Од инспекторатот најавуваат дека ќе се изврши целосна контрола на документацијата на инвеститорот, пошто јавноста ќе биде информирана. Тоа што е известно е дека случајот мини хидроцентрала на Мала река буквално тапка во место, без конкретно и конечно решение дали ќе се гради или ќе биде стопирана. Дали одолговлекувањето повлекува некакви финансиски последици за општината и државата, нема официјално известување од надлежните. Од друга страна, исходот на овој енергетски капацитет може да биде мощно битен за евентуалната реализација на уште две мини хидроцентрали на голема река, што е мощно значено за понатамошната судбина на заштитеното подрачје на Осоговските планини.